Почитуван Аце Коцевски, градоначалник на општина Велес, почитувани членови на Совет, почитувано семејство на народниот учител, драги сограѓани, гости и пријатели. Токму денес се навршуваат 7 децении од кога издивна, но не престана да талка душата на народниот учител. Се престори во вечен аманет за македонски незаборав. 70 години паднатите и посејани коски на покојникот, народниот герој Панко, се темелот на македонската државност, на вековниот национален идеал да е жива нашата мила македонска земја. Пред овој мермерен паметник ве повикувам и ве поканувам со цитат од автентичниот говор на нашиот Панко. Во знак на почитание спрема падналиот јунак, ја ве повикувам да му изразиме со 1 минут молчание нашата вечна, бескрајна признателност. Нека му е вечна славата. Ги поканувам делегациите да положат цвеќе на спомен обележието на народниот трибун Панко Врашнаров. Делегација на општина Велес. Делегација на семејството на Панко. Делегација од институции, политички партии и издруженија на граѓани.
Историјата најдобро се памти ако се прераскажува, преповторува и ако за неа учат младите генерации. Особено ако станува збор за човек белек на еден народ, едновековно напатена земја. Панко, генерација и соученик на велешките гемиџи, сведок на двата Илиндена, со живот предодреден и посветен на ослободувањето на Македонија. Прогонуван, затворан и мачен заради својот патриотизам и идеализам за македонската кауза. Патриот без пород, со животна одлука, потомство да му е ослободена цела Македонија. За величината на Панко говори и фактот дека за негово ослободување до председателот на владата во Белград упатено е писмо со потписи на 68 истакнати светски општествено-политички, научни и културни дејци, меѓу кои Алберт Ајнштајн, францускиот писател Анри Барбис, Регина Рубен, писател од Германија, Сен Катајама, јапонски револуционер, Фан Коли од Албанија, Јакоб Хурвиц од Мексико, Рх Ли од Кина, Абдул Меджид од Индокина и Лудеану од Бесарабија и уште многу други се разбира. Искрениот писател на Пирузе и Ченто, на Ризов и Чуповски, соборец на генералот Апостолски, на Рацин, пред самиот крај ки изусти: не ме бидува, ме тепаа, овие не биле луѓе ами зверови. Во записот за официјалната причина за смртта гласи: заради слабост. Но на нас останува да го чуваме аманетот и духот на непремаленост и за навек нескашливиот нашиот македонскиот Ганди. Денес, за нашата гордост, за велешанецот Панко Брашнар ќе говори Марин Клифов, виш кустос, историчар и веде директор на локалната установа Народен музеј Велес. Повелете. Почитувам господине Аце Коцевски, градоначалник на општина Велес, почитувани присутни, ми представува особена чест што денес, по повод 70 години од смртта на Панко Брашнаров, имаме можност, барем за момент, да се навратиме на животот и делото на една маркантна личност од нашата историја. Личност чијесто животна патека не е само приказна за безпоштедната борба и непокор, туку и живот кој испишува неколку поглави од македонската историја. Несомнено, великаните се раѓаат низ безпоштедна борба, горно брадејќи ги своите принципи и следејќи го праведниот и благороден пулс на собствениот народ. Секој оној кој за прв пат почнува да ги прелистува страниците на животната патека на Панко Брашнаров, треба во неа да ги препознае пораките, заложбите и тестаментот на историјата на македонскиот народ, на сведокот на двата Илиндена и на континуираната борба за слобода. Слобода која не учи на вистинска вредност на човечкиот живот, туку и на собствените идентитети на еден народ. Неговата животна патека е историја која, судејќи по зборовите на мудрите луѓе, како да не ја знаеме, тогаш постојано ќе ја повторуваме. Денес стоиме пред споменикот на човекот кој македонската независност и слобода ја одбра за своја животна патека и кој во име на таа кауза, не подклекнувајќи и борејќи се за своите идеи, го ткаи духот на вечната борба на македонскиот народ, а на тој начин чекорејќи по собствениот живот низ една калдарместена патека со подеми и падови. Желбата за слобода и независна Македонија е вечната парадигма на овој непокорен борец кој уште во мугрите на својот живот бил постојано присутен низ Македонија, почнувајќи од родниот Велес, преку Скопје и Кумановските села до Штипско Ново село, каде што сршта ја сваќа значајноста на просветителството. И знае дека идејата на слободен човек се кали во умот и мислата на детските глави. Низ целата своја епопеа, помеѓу двете светски војни, прогонуван и измачуван, позиционирајќи се на високо на скалилата на ВМРО, а особено Комунистичката партија на Југославија, тој непоколебливо ја носи во себе и ја презентира пред важните политички субјекти на Балканот, но и во Европа, идејата за слободна и независна Македонија, идеја која ќе биде негова животна водилка и определба. Својата пожртвуваност и борба била препозната и од населението, па во една прилика во виорот на Втората светска војна, во извештајот на Никола Минчев, секретар на Третиот областен комитет на КПМ, се констатира: стариот, мислејќи за Панко Брашнар,
излезе и се наоѓа по селата, а бидејќи е голем авторитет го предлагам за делегат на АСНОМ. Во своите сеќавања командантот на главниот штаб Михајло Апостолски ќе напише: Панко Брашнаров, иеко имаше преку 60 години, стоечки ја издржа целата пролетна офанзива. Тоа беа огромни напори. Се водеа деноноќни борби, се изведуваа маршеви. Сето тоа стоечки го издржа без никакви забелешки. Беше пример за останатите борци кои велеа: ако може тој да издржи, можеме и ние. Меѓутоа, неговата желба, оптимизам и верба за самостојна и независна Македонија се несомнено најдобро преточени во неговиот говор на првото заседание на АСНОМ, од кој ќе издвојам само дел. Животворниот извор на слободата не секна, Македонија ја поделија, робствата се сменија, но борбата на македонскиот народ не престана. Денес, на вториот славен Илинден, последен Илинден на неослободена Македонија, се ставаат темелите на македонската држава, во која што нашиот народ ќе се обедини и ќе ги живее онаков среќен живот како што заслужува по своите претрпени робски маки и петвековни борби. Токму овие зборови треба да не подсетуваат на големината на еден човек, но и да представуваат наша обврска и обврска на генерациите кои доаѓаат, обврска која треба со себе да ја носи секој поединец, но и целокупниот македонски народ, затоа што токму великаните како Панко Брашнар се оние великани кои ги испишуваат најсветлите страници на историјата на еден народ. Ви благодарам и вечно нека се слави името на Панко Брашнар. Почитувани присутни, одбележувањето на 70 годишнината од трагичната смрт на народниот учител Панко Брашнаров ја завршуваме со музички колаж во изведба на Љубица Малинова пијано и магистар Трајче Малинов кларинет. Нека се разлеат ноти и музика за еден маченик со остварен сон. Нека звони се докај што му стигнува мислата, нека пропатува преку камењата на голиот ток до Мирогој кај коските немиросани и нека му го пренесе нашиот поздрав дека не е заборавен. Дуо Малинови повелете, а вие почитувани да сте живи и здрави до следните чествувања. Каде и да сте, во добро и премрежија, нека ве води мислата за непоколебливата борба на стариот, искажувана од илјадници усти на неговите соборци. Ако може тој да издржи, можеме и ние. Да ни е жива нашата мила македонска и македонска земја. За многу години.